оваа манифестација, фестивал на медот, се одржува по шести пат во нашиот град. Се работи за фестивал на кој ќе бидат изложени пчелни производи како мед, прополис, цветен трав, матичен млеч, воз. Ќе ве повикаме да пробате да вкусите. По продолжение, ќе го повикам еден од пчеларите да зборува за пчеларството како стопанска гранка, значењето на пчеларството и пчелните производи. Повелете. Благодарам што ми се укажа прилика да кажам неколку зборови за пчеларството како стопанска гранка, пчелните производи, односно како сме организирани. Почитувано, да се зборува за пчеларството, неговото значение на вистина е неможно и непотребно. На вистина има што да се каже, пчелните производи многу значат во животот на човекот. Што значат за здравјето на човекот? Медот и другите пчелни производи би требало да биде составен дел во секојдневната храна на човекот, зашто со ништо не може да се заменат. Фестивалот е во организација на Пчеларското здружение Братство од нашиот град. Нашето здружение е едно од подобро организираните во Република Македонија. Во здружението членуваат повеќе пчелари од градот, како и околните населени места. Во моментот на нашето работење не е само нашата грижа да имаме добри пчелни семејства, здравствено добри и секако по големи приноси. Работиме на нашето усовршување, одржување стручни предавања, учествуваме на советувања во Сдруженијето, во Републиката и надвор од Републиката. Следиме се што се случува кај нас и во светот. Благодарам. Фестивал ни е збогатија играорците од културно-медничкото друштво Мирче Аце од нашиот град, а меѓу двата настапи ќе имате прилика да го проследите настапот на малите танчерки Софија, Анастасија и Сара, Сите Ангелески, ученичка од Основно училиште Кочораци, како и Велковска Марија, исто така од Основното училиште Кочораци.
Браво, супер! Чао, прежаря? Браво, прежаря! Изгора разбрах и работа да ти гледам. Не знаеш какво всяка да гледам. Загидайте телевизия, вече! Да. И пуштите вече. Да, и аз да ги правим, да ги покажа на моите. Чубето ме играше. Времето. Благодарам за вашето присуство на наша манифестация и мораме да изтахнем, за да биде успешна, за да биде успешен нашия фестивал, най-много ни помогна локалната самоуправа и в овој момент да повикуваме господинот градоначалник Марија Ристевски да ве поздрави, а истовремено да прогласи овој фестивал затворен. Поверете! Добар ден на сите присутни, се надевам уживате во прекрасните изведби на овие прекрасни дечиња кои што го негуваат македонскиот фолклор и традиција. И секако да упатам голема благодарност до Челното Сдружение Братство од Прилеп, кој е шести пат поред го организира овој сајм на мед во центарот на градот на площадот Методи Андонов Ченто. Ова веќе прерастува во една голема традиција, а еве и со овој сајм на мед официјално ја започнуваме и програмата во чест на славењето на големиот национален празник и празник на градот, почнувањето на првата пушка и антифашистичката револуција 11 октомври, бидејќи токму овој сајм е влезен и во таа официјална програма. Да и поздравам сите оние кои овие денови ќе присуствуваат со своите пчелни производи на овај сајм, кој што ги има не само од Прилеп и пошироко од Македонија. Мојата препорака до сите вас е што повеќе во исхраната да се користат пчелните производи, кои што навистина многу значат за здравието, посебно за психофизичкиот развој на младите, на децата, и што повеќе користете го и имајте го во своите домаќинства, а да ги пофалам сите пчелари во
нашиот град во Обштината Прилеп и Република Македонија да продолжат и понатаму да се занимаваат со ова благородна и доходовна дејност и да напоменам дека нашиот мед кој што се произведува од вредните пчели на територијата на Обштина Прилеп, посебно и Мариовскиот крај, секако еден од најквалитетните не само во Балканот, туку и во Европа. Со овој мој краток говор сакам да го отворам овој сајм на мед, го прогласувам за отворен, а вие и понатаму да продолжите да уживате во изведбата на најмалите со нивните, односно обдека нови играорци млади, и да ве поканам сите прилепчани, оние кои ќе присуствувате во Прилеп, да го посетите сајмот на мед и да купите нормално некој производ. Благодарам. Наша благодарност за неисцрпната помош на локалната самоуправа и на господинот градоначалник, поделуваме на благодарница.